Бројот на новопозитивни од ковид-19 во Гевгелија во постојан раст, особено во периодот по 15 февруари. Зголемената бројка на новозаболени е очигледен доказ дека иако не е направено испитување во општината е можен присуство на британскиот сој на вирусот. Со оглед на тоа што веќе е докажан во Кавадарци и Неготино, а и фактот што побрзо се шири и дава потешка клиничка слика кај новозаболените. Со што тенденцијата на намалување е заменета сега со тенденција на извесно покачување на бројот на новозаболени, а последователно, консеквентно на тоа и е зголемен бројот на хоспитализирани лица, како и лица на дневен третман. За една недела во Гевгелија се регистрирани 63 нова позитивни од ковид-19. Општинските власти со вклучен аларм велат дека ако не почнат младите да ги почитуваат мерките, бројот рапидно ќе расте, а ќе се донесат и рестриктивни мерки на локално ниво, со амин на општинскиот кризен штаб. Доколку проценам дека ситуацијата и бидам известен од претставник на јавно здравје, Центарот за јавно здравје или директорот на Општа болница проширени дејности, дека нешто уште поалармантно се случува, секако ќе следува кризен штаб со одредени мерки кои сигурно ќе бидат во насока на поригорозност, на санкционирање на ваквите појави. Не дека ги нема, меѓутоа сега се во таков обем во кој гледаме дека сепак манифестираат, наместо да се намалува бројката, бројката се зголемува. Загрижен е епидемиологот Олумчев, кој сам војува во борбата со вирусот во Дојранско-Гевгелискиот регион. Информира дека бројот на заболени граѓани е далеку поголем од најголемиот пик во државата кога беше со почетокот на епидемијата.